Почитувани, јавноста деновиве слушна сведоштва на бизнисмени, но и на актуелни градоначалници, како Христијан Мицкоски се заканувал и вршел притисоци за одредени тендери во општините раководени од ВМРО-ДПМНЕ. Шемата е иста како онаа на неговиот ментор Никола Груевски и неговиот 11-годишен режим, чиј дел беше и самиот Мицкоски. Ова, почитувани, се сериозни обвинувања од страна на бизнисмени и градоначалници за сериозна вмешаност на Мицкоски во незаконско постапување. Јавното обвинителство мора по допрен глас да ги истражи овие наводи. Ова е особено важно по последната пресуда за Талир 2 и докажаните шеми за криминалното функционирање на ВМРО-ДПМНЕ, како на пример и случајот со плацевите на Водно, каде меѓу другото и Никола Груевски доби судска казна, затворска од 7 години и конфискување на тајниот имот. Важно е да се испита дали такви криминални шеми постојат и сега под раководство на ВМРО-ДПМНЕ. Очигледно е дека ВМРО-ДПМНЕ нема намера да излезе од криминалната и режимската матрица. Оваа партија знае само за одбрана на криминал, знае за закани и знае за уцени. ВМРО-ДПМНЕ, почитувани, е иста и како власт и како опозиција. Работи на штета на интересите на граѓаните и на штета на интересите на државата. Благодарам.